во рамките на досегашните истражувања, кои што ги врши нашата лабораторија за анализа на квалитет на воздух, Амбикон, тргнуваме со една активност у која треба да поставиме наши инструменти, значи инструменти кои што целосно се конструирани и склопени во Македонија со користење нели на референтни сензори, сензори од реномирани производители и кои што треба да овозможат поекономично и поефикасно мерење на квалитетот на воздухот. Значи со таа акција ние повеќе од година две работиме на овие конструкции, значи да успееме да ги провериме, да ги поддржиме со соодветни софтверски решенија. Значи конечно сето тоа е при крај благодарение на помошта од индустријата која ги бараше овие, успеавме значи да склопиме инструменти кои што сега ќе ги почнеме да ги поставуваме во оние локални самоуправи, во оние градови кои што нема прво мониторинг мрежа, нормално почнуваме од Штип затоа што тука сме базирани и у еве го инструментот може да се види позади нас. Значи вакви инструменти овозможуваат следење на квалитетот на воздухот во реално време. Значи ги прибираат податоците, ги ставаат во база која што подоцна соодветно на потребите може да се користи. Тие податоци ќе бидат достапни, значи кога ќе се спреми софтвер, една и од главните идеи е да успееме малку поедноставно и поефикасно да се презентира квалитетот на воздухот на јавноста поразбирливо и тој софтвер што го спремаме што ќе овозможи да ги гледа било кој на интернет треба баш да ги подржи тие информации, значи луѓето јасно да знаат каков е квалитетот во моментот, но сето тоа да биде споредено со релевантните законски основи. Инаку друго за инструментот, да кажеме дека реномираните сензори од Метлан, Соединените Американски држави, у него има вградено соодветен компјутер за поддршка на прибирање на податоци кои што се трансферираат до наш сервер преку интернет и исто така обично станиците, не сите, ова позади нас е опремена и со метеоролошки сензори кои што овозможуваат да, бидејќи еден од главните фактори, нели е и движењето на воздухот, брзината на движење, правецот на струење, така да температурата која што е во моментот, така да голем дел ќе бидат опремени со вакви метеоролошки сензори. Значи, овие инструменти се дадени на две локации, во рудникот Саса и во рудникот Бучим. Едната во Саса е поставена во индустријскиот круг, а другата позадинска, значи надвор у најблиското населено место, тоа мислам дека се вика Аризанци, населба на селото Саса, а другата е во близина на рудникот Бучим поставена. За сега резултатите, тоа са рурални локации, резултатите са далеко под дозволените норми. Значи, шо е и за очекување, бидејќи таму нема генерално процеси на согорување, него рудата се подготвува само примерната подготовка. Веќе имаат современи системи на контрола, така да генерално резултатите са под во рамки на дозволените, дури и пониски од колку што од било која урбана средина која што ја мериме у момент. Фазата на тестирање во Штип и во Струмица, исто така у рамките на одредени програми поддржани од Министерство за животна средина и од град Скопје, меревме у град Скопје со други лаборатории, со Фармахем и со Технолаб. Нашите инструменти се генерално што покажуваат резултатите, тоа е што го гледа јавноста. Значи, Штип и Струмица са релативно добри, Штип дури у зимските месеци имаше само кратки периоди на надминување на нормата од 50 микрограми, што е у суштина и во рамките на очекуваното, бидејќи сите се грееме нели на дрва, меѓутоа далеку од законските прописи. У моментот може да видите станицата покажува некаде околу 13 микрограми, што е далеку под нормата од 50. Генерално Штип и Струмица задоволува аспект на квалитет, бар у периодите, тоа беа тестови од месец дена некаде, и периодите во кои меревме беа добри и двете локации. У Скопје, за жал, не е таква ситуацијата, значи бројките беа повисоки, може и да се... Таму има покриеност добра од државната мониторинг мрежа и ние учествувавме у делот на мерење на влијанието на сообраќајот, заедно со Фармахем лабораторијата,
Тоа е уште во тек, значи не е готова студијата, не би сакал многу да коментирам, меѓутоа генерално сите индиции се дека главни загадувачи се за жал домакинствата, односно начинот на кој ние се грееме, значи тоа е доминантен загадувач и паралелно со грејната сезона почнува и наглото влошување на квалитетот на воздухот. Не е дека нема други, али доминантно влијание е домакинствата. Значи за жал голем број на информации се даваат, често тие се прилично конфузни, значи базирани на различен начин на пресметка. Ние у моментот работиме на систем кој што го користи Американската агенција за животна средина, USEPA, тоа е CastNow, се вика системот, и да пробаме реално, значи, да ги прикажеме моменталните на база на пресметки, значи, као еден вид предвидување, предикција, да на база на пресметки да покажеме какво влијание ќе има воздухот у дадениот момент, квалитетот на воздухот у дадениот момент, а и уисто време ќе ги презентираме тие бројки кои што се референтни согласно законските прописи. Еден интересен начин да им се доближи на луѓето, по-лесно да разберат каков е квалитетот на воздухот у дадениот момент. Сега малку информациите, за жал, се конфузни и различни од различни извори. Колку мерни станици ќе бидат поставени во Штип и на кои локации? Значи, ние имаме три спремно, за сега една ќе трне у Штип, затоа што сакаме со оваа станица паралелно да ја дефинираме и еквивалентноста согласно референтна метода, согласно гравиметриска метода, малку и ресурсите ни се ограничени, така да една ќе трне во Штип, другите две ќе видиме, ако има потреба, ќе бидат поставени во Штип или у други општини кај што имаме наши објекти или кај што ќе ни помогнат да ги поставиме сега за сега. Комплетно ли универзитетот го финансира ово? Да, целиот проект е поддржан фактички од двата субјекта кои што ги спомнав, индустријски. Они прво за нивни потреби бараа станици, а ние го искористивме целиот тој буџет да направиме овакви станици и за нас, пред се за научни истражувања, а после и ако сме тука нормално да помогнеме на средината у која што функционира. Ова е релативно скапа опрема, значи релативно скапа опрема, сега да, ако кажеме точни бројки, да не прејудицира, меѓутоа 10 пати помалку од колку што чини било која референтна станица што се во моментот дава, продава на пазар. Пред овие податоци што ги имаме, главно градовите што се наоѓаат во Котлини и кои што има малку поголема густина на население, имаат проблем со загадувањето, тоа пред се у зимскиот период, значи котлините знаат да направат топлинска инверзија, да го задржат воздухот во истиот воздух, да го спречат струењето, тоа е еден проблем, е проблемот што од друга страна ние се грееме на дрва, што е доминантно грејење, за жал и у Скопската котлина, верувам, и тоа е проблемот, така да сите градови кои што имаат, има повеќе извори, значи да бидеме чисти, тоа може да бидат и сообраќајот и домакинствата, мислам дека е секаде специфично и индустријата, секаде е специфично секоја општина. Нашите општини, може да осетите сега моментално, има доста ветер, значи Штип, па и поголем дел од градовите Источна Македонија, мислам дека немаат таков тип на индустрија што или ефект од котлинските, од географската карактеристика, и мислам дека се добри по квалитет, бар нашите мерења до сега. Скопје, Тетово, Битола, може да видите од државните мрежи дека имаат значителни проблеми во текот на зимата.